Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, конечно се охрабри од општинската организација на СДСМ Прилеп да се појават пред очите на прилепчани после катастрофалниот пораз на локалните избори во октомври. Избори во кои што народот им нанесе болен пораз од 7541 глас разлика. Пораз кој што представуваше фактура од прилепчани за сите лажни ветувања во изминатите 4 години власт на СДСМ, а воедно значеше максимална доверба во новиот татко на градот, доктор Борче Јовчевски. Наместо да излегуваат од СДСМ со смешни пресконференции, начело со пратеникот, кој впрочем неговите сопартици го бараа со месеци да излезе во јавност после катастрофалниот пораз. Пратеникот, според кој нив самите е главниот виновник за изборниот дебакл. Наместо тоа, нека им се извинат на граѓаните за залудно потрошените 4 години од мандатот во неработење. 4 години во кои што СДСМ Прилеп од европски град го претвори во град на мафијата, корупцијата, рекетот и беззаконието. Нивната неспособност оди дотаму, што не можеа ни да го одржуваат она што го наследија, а не пак да направат и изградат нешто свое. Освен сомнителна милионска набавка на 4 автобуси, кои што по една недела почнаа да се расипуваат. Милионскиот фамозен мост од цели 20 метри во населбата Сточен пазар и прескапо платениот булевар со кој што упорно се фалат, а треба да се срамат, и кој што претрпе реконструктивни зафати веднаш после првиот обилен дожд. Не успеа да ги одржат ниту зелените површини во градот. Ги испустија сите фонтани во градското централно подрачје, а на секој чекорник нуваат диви депонии кои што ја загадуваа животната средина. За нивниот непотизам и за вдомувањето на сите нивни партиски војници, прилепчани се доволно свесни и доволно информирани. Впрочем, освен вработувања, за нивните најблиски ништо друго не сработија. Тоа што можеме да набројуваме уште многу од нивното катастрофално владење доволно зборува за фактот со какви луѓе си имаме работа. Сакаме да искористиме оваа прилика да прашаме денес во кое својство во пуштањето на реконструкцијата на општинската на зградата на гимназијата на Средното општинско училиште гимназија, во пуштањето на реконструкцијата, беа присутни буквално цел врв на раководството на СДСМ Прилеп, во кое својство беа таму појдени, прашуваме, за некој проект кој што е за доброто на сите прилепчани, граден од парите од граѓаните, а не од партијата, како што сакаа можеби тие денес да го представат. За разлика од нив, новата локална власт предводена од ВМРО ДПМН и градоначалникот Борче Јовчевски, веднаш после преземањето на општината, се увери во тоа дека претходниците од СДСМ оставиле пустош зад себе. Финансиски гледано, обврските за кои што ја презедовме локалната самоуправа, во кои што спаѓаат тековните, долгорочните и обврските по договори за јавни набавки, представуваа висок износ од 292 милиони 562 илјади или денари или 4 милиони 800 илјади евра. Со стратегија и долгорочен план за работа, започнавме со активности онака како што ветивме пред прилепчани, чесно и домајчински. Локалната општинска зграда најпрвен ја отворивме за сите граѓани. За оние кои што, како што самите сведочат, 4 години немале пристап до градоначалникот Илија Јовановски. Еден куп наталожени институционални проблеми во сите сфери, затоа што очигледно некој не си е вршел својата работа. Веднаш после смената на директори во јавните комунални претпријатија, сите можеме да ја воочиме разликата. Иако и таму ситуацијата е финансиски лоша. Сепак, за само од прилика, можеби нешто повеќе од 2 месеци, се исчисти централното градско подрачје, се санираа многу пријави и проблеми на граѓаните, кои што апелирале со месеци, но претходната власт немала слух за народот. Се исчистија многу депонии и се е подготвено за пролетна офанзива, затоа што во овој зимски период од годината сепак сме ограничени за активностите кои што можат да се преземат. За се она што беше ветено, потенцирам и сработено, во овие 100 дена, детално јавноста ќе биде запознаена во отчетот кој што градоначалникот ќе го представи за многу скоро. Впрочем, со оглед на фактот дека решението градоначалникот го зеде на 27 октомври, крајот на оваа недела навршуваат првите 100 дена. Транспарентно ќе биде представено во јавноста. Очајните обиди на СДСМ Прилеп за дефокус на јавноста нема да им поминат. Прилепчани не забораваат така лесно и имаат целосна доверба во локалната власт предводена од ВМРО ДПМН и градоначалникот Јовчевски. Прилеп ќе доживее повторна преродба со нови проекти и ќе блесне во својот препознатлив сјај.